إن الحمد لله نحمده ونعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Ние бidni Allahi ta'ala се надуваме во при крај на оваа изворедна книга, последните поглавија од оваа огромна изворедна прекрасна книга, а таа е книгата на монотеизмот, Китабут Таухид. Сме во појето во кој велит авторот шейхул Ислам Мухаммед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах, бабун ма джаа фи мункерил қадр. Поглавието во врска со она што е дојдено, односно во врска со оној кој го негират кадерот, односно одредбата на Аллах Джелешану. Значи во врска со оној кој го негират кадерот на Аллах субханаху ва таала. Значи тоа е поглавието. Сега некој може да постави прашањето зошто ова поглавие во оваа книга, кога оваа книга е Китабун Таухид. Значи, каде е точката кој се поврзуваат ова поглавие со темата на книгата? Вели Шейх Утајмин рахимахуллах дека ел-Кадр, значи одредбата на Аллах субханаху ва таала или судбината му да се речи, е специфично поврзана со Таухид ер-Рубубија. Со Таухид ер-Рубубија и исто со ел-Есма ва Сифат. Зошто незамисливо е да Аллах субханаху ва таала да створи се и да ги снабдуват, а да немат одредено и да нема судбина за неговите створенија. Значи ова ќе беше мана, ќе се рачунаше како вид на една мана во створението. Значи, од совршината на створението од Аллах субханаху ва таала е да тој им имат одредено ним ел-Кадр, значи судбина, одредба. На секое нешто. На секој, за секое нешто, значи, имат одредба. Имат одредба. И вели Шейх Утајмин рахимахуллах, ел-Кадр, тоа е одредбата на Аллах Джелешану за сите створенија кои постојат, и кадерот ел-Кадр, одредбата на Аллах Джелешану, е тајност од неговите тајности кои никој не ги знае освен само тој. Или оние кои дознаваат само дел од кадерот со објава од Аллах Джелешану. Значи пекамберите. Значи ел-Кадр е тајност од Аллаховите тајности. Е, значи, тајност од Аллаховите тајности. И вели Шейх Утајмин рахимахуллах дека има други алими кои имаат речено дека ел-Кадр е тајност од Аллаховите тајности во врска со неговите створенија кои не го знаеме ние како створенија, освен после кога човекот ќе направи некое дело. Значи човекот не знае што е за него судбината негова, што му е за него, значи, одредено, освен после кога ќе му се случи. Значи човекот не го знае тоа тајност, освен, значи, после кога ќе му се случи. Потоа вели Шейх Утајмин рахимахуллах во врска со оваа тема, со темата на кадерот, што е база од базите на иманот. Значи сега ќе видиме во текот на аргументите кои ги спомнуваат авторот рахимахуллах, ќе сватиме добро дека кадерот е, значи верувањето во кадерот е база од базите на иманот. Во врска со оваа огромна тема и важна тема се имаат поделено на три групи муслиманите.
Првата група се ел-џебрија, ел-џехмија. Ел-џебрија, ел-џехмија. Тие се кои имаат претерано и имаат изминато границите во врска со кадерот. Што значи дека тие велат дека човекот нема своја слободна одлука. Значи човекот му се импонирани делата. Значи сака нечет како вид на робот. Значи како вид на робот кој се управля значи на далинско. Значи тој нема него одлука. Каде го тера човекот, дали лево, дали десно, дали горе, тој значи тоа во тие така исто вела, значи ел-џехмија, ел-џебрија вела дека така се значи Аллаховите робови кои немаат своје право на одредба и немаат своја волја во нивните одлуки, дуку све се случува, значи што се случува им е импонирано. И ова е, значи, погрешно. Значи, ова е воспротивно, како ќе видиме во текот, значи, воспротивно со Аллаховата книга, воспротивно со суннетот од пегамберот алейхи салату васелам, воспротивно со патот на сахаба и иџмаа. Втората група е таифату ثانية, вели шейх Утемин рахимахуллах, ел-кадеријату л-муътезила. Ел-кадеријату л-муътезила, тие, значи први ел-џебрија имаат претерано во насока што толку ги имаат потврдено кадерот, што велат човекот нема право на своја одлука. А овие ел-кадерија, ел-муътезила, ел-кадерија, оваа секта, велат дека човекот, дека тие го негират Аллаховиот кадер, тие, значи првите, толку го потврдуваат, што велат дека човекот немат своје право на одлука. А овие другиве велат, значи сосема во другата страна заменуваат. Што велат? Тие велат дека човекот имат потполна своје право на одлука и дека Аллах Џелешану не знаат за нивните дела, освен после кога ќе се случат. Значи, овие се ел-кадерија, дека Аллах Џелешану, значи, како што вели шейх Утемин рахимахуллах, не знаат Аллах Џелешану за случките во неговото створение, освен после, значи, случувањето на тие случки. После дешавањето на тие случки. И нема сомнеш, вели шейх Утемин рахимахуллах, дека исто и ова е голема заблуда. Третата група, и тоа е групата на Ахлу Сунна вал Џамаа, таифату ثالثа, вели шейх Утемин рахимахуллах, Ахлу Суннати вал Џамаа. Таифату л-васат. Значи, групата кои се држат на средината. Значи, не во една страна да претераат, не во друга страна да претераат, туку значи на средина се држат. Која е таја средина? Значи, ова е многу важно да го сватиме. Секој денеска ќе дојде, пример, еден кадери, тој за себе си предизвикува дека тој на средината. Ќе дојде еден хариджи, за себе вели, јас сум средината. Не, средината е тоа што бил пегамберот и неговите асхаби. Тоа е, значи, саллаллаху алейхи ва саллам. Значи, средината, средниот пат се дефинират со патот на пегамберот алейхи салату ва салам и неговите асхаби. Тоа е средината. Не ја што велам или некој друг или некој трети. Ахлу Сунна вал Џамаа, вели шейх Утемин рахимахуллах, ги имаат земено сите аргументи во врска со кадерот. Значи, ги имаат земено сите аргументи во врска со кадерот и ова е од едни посебните карактеристики на Ахлу Сунна вал Џамаа, што тие, значи, кога сакаат за една работа, за кое било меселе во верата, да аргументираат, ги собираат сите аргументи. Значи, не се наоѓа да земат 2 хадиси само, или 3 ајети, а другиве 20 ајети, или 5 ајети, или 3 ајети, другиве хадиси ги оставаат на страна. Не. Ако сакаш да стигнеш до целта, до вистината, треба сите текстови, дали се од Куранот или од Сунетот, да ги собереш и да дојдеш до заклучок. Се иначе,
Истражувањето значи ќе ти биде манливо. Иначе, значи, истражувањето ќе ти биде манливо. Истото е тоа, баракаллаху фикум, да го сватиме како сакаш да сготвиш нешто, да готвиш, да спремаш за јадење. Ако не ги земиш сите рецепти за тоа што треба да готвуваш, нема да излезе јадењето, храната како што треба. Ако оставиш солта, ако не даеш сол, ако оставиш пиперот или други работи, значи нема да достигнеш максимален квалитет на таа храна. Така или не? Значи мора ти сите работи да ги земиш за да очекуваш да достигнеш што се замислил. Така исто во верата. Ако ти, значи, не ги земиш сите аргументи, само земаш она што мислиш ми парират мене, тогаш нема да достигнеш до вистината. И во верата е многу пофатално ако не достигнеш до вистината. Зошто ако ја сгрешиш храната, ако сгрешиш лебот, или што ти знам јас, ќе направиш други леб. Ама ти ако ја земиш верата однопаку, и таке го сретнуваш Аллах Джелешану на судниот ден со погрешно разбирање на оваа вера, значи работата е многу опасна. Работата е многу опасна. Ахлу суна вал џемаа, вели Шейх Утемин рахимахуллах, веруваат, значи дојде ни се до заклучок, кога ги имаат, значи, собрано сите аргументи, веруваат, значи, во Аллаховиот кадар, во Аллаховата одредба. Дека Аллах Джелешану има се одредено, но исто во друга страна, веруваат дека човекот, робот на Аллах Джелешану, имат своја работа на одлука, своја волја. И затоа, значи, човекот кога прави нешто со своја волја, ти самиот, значи, ако замислиш, има ситуации што правиш со неволја твоја. Сакаш, не ичеш. Пример, си на скеле. Одено скелево се крши, пајат долу. Ова не е со твоја волја да паднеш долу. Ама ти сакаш, не ичеш, ќе паднеш долу. Така или не? Овде ти сечаваш дека не беше ова со твоја волја. А ти знаеш, земаш од скеле, пошкала долу слагаш. Ова е со твоја волја. Значи, самиот човеков разликуваат, или не? Значи, самиот по себе, да замислиме, и логиката што вели Шейх Утемин рахимуллах тука, здравата логика исто, значи, прифаќат дека човекот знае во себе, значи, немој да биде џебри. Значи, да речи, мене ми е све импонирано, мене ми е све насила направено. Не, ти знаеш, значи, кој ги правиш, знаеш со своја волја ги правиш, и знаеш работи кои ги правиш со не твоја волја. Значи, ти знаеш самиот по себе. И затоа вели, значи, Шейх Утемин рахимахуллах, и како што има да речено Шейхул Ислам ибн Теймија рахимахуллах, дека здравиот памет никогаш не е воспротивно со вистинските аргументи на Куранот и Суннетот. Значи, за оваа тема има Шейхул Ислам ибн Теймија рахимахуллах цела книга напишано, што здравиот памет, значи, никој пат не влага, значи, во конфликт, така речено, со текстовите на Куранот и Суннетот, ама здравиот памет. Значи, Ахлу суна вал џемаа велат дека веруваме во кадерот на Аллах Джелешану, во одредбата на Аллах Джелешану, и исто веруваат дека човекот има своја волја во неговите дела и одлуки, но во тек на тие, значи, делување на човекот. Значи, човекот кога делува сам со своја волја по своje одлуки, тој не излага надвор од кадерот на Аллах Джелешану. Пак е тоа, значи, кадер. Пак е тоа кадер. Како што рече Шейх Утемин рахимахуллах, затоа во текот на почетокот, значи, сирруллах. Значи, тоа Аллаховиот, тајната Аллахова. Значи, тоа е тајна. И затоа вели Шейх Утемин рахимахуллах, кога еднош асхабите на пекамберот алейхи селату васелам дискутираа во врска со кадерот, кога излезе пекамберот алейхи селату васелам, значи, се налути. Беше налутен, значи, зашто човекот ако влезе глабоко во овие работи, значи, го чека на крај, значи, да биде заблуден. Значи, ти не можеш да го откриеш. Ако ти бараш, значи, да го откриеш, не можеш да го откриеш. Сирруллах. Значи, затоа рекле, тајната Аллахова во неговото створение. Тоа е тајна. И има многу работи што ние не ги разбираме. Исто нефсот, душата на човекот. Е сватил некој до денеска како е таја, каде е таја, што е таја? Никој не сватил.
Спиењето, до ден денеска нема објаснато како човекот одено заспивуваат, па после пак сабајле се разбудуваат. Овие работи, колку сакаат нака унапредуваат тие со нивните работи, не може до денеска да ги објаснат како што се случуваат. Значи, ме разбирате, баракаллаху фикум? Значи, и тоа е кадерота од овие работи што е тајна Аллахова во неговите створенија. Потоа вели Шейх Утемин рахимахуллах дека кадерот, одредбата на Аллах Джелешану имат 4 степени, односно 4 поделувања, односно 4 категории се тие. Арбаун маратиб. Значи се 4 степени, кој секој степен сме задолжни, вели Шейх Утемин рахимахуллах, да веруваме. Првиот степен, вели Шейх Утемин, ал-мертебатул ула е ал-илм, знаењето на Аллах субханаху ва таала. Значи дека Аллах Джелешану, ние веруваме цврсто и убедливо дека Аллах Джелешану возвишениот знае се и се што. Детално и општо. Детално значи и општо. Знае значи све што ќе биде и што било. И знајт ако би нешто што не било, ако било, како ќе било. Потоа велит Шейх Утемин рахимахуллах, вториот степен, ал-мертабату ثانија ал-китабату. Ал-китаба значи дека е напишано. Значи после знам исто е кадеро значи напишан. Дека е значи напишано. Третиот степен, ал-мертабату ثالثа ал-машиату. Значи третиот степен е волјата на Аллах субханаху ва таала. Значи, вели Шейх Утемин рахимуллах, све што се случуваат во небеста и во земјата, све се случуваат со Аллахова волја и негова дозвола. Значи, све што се случуваат, све се случува, значи, со Аллахова волја. Четвртиот степен, ал-мертабату рабија ал-халқу. Значи, створувањето. Значи, Аллах Джелешану знаал, се напишало, го напишал, после тоа се случува тоа со негова волја и после волјата, значи, следи исто створувањето. И затоа вели Аллах Джелешану, Аллаху халику кулли шеј. Значи, Аллах има се створено. Аллах Джелешану, значи, имат се створено. Значи, тие се 4 значи степени на кадерот: знаењето, запишувањето, ел-китаба, мешиату, волјата и халқу, значи створението, значи. Потоа вели Шейх Утемин рахимахуллах дека значи донесуваат аргументи случката на Омера радијаллаху анху, кога се има опатено во правец на Шам и слушна дека во Шам се појавила една болест, таун, како вид, како се вика порано, значи болест што се како вид на короната што беше, значи што е заразлива болест, значи заразлива болест. И тогаш кога слушна Омар радијаллаху анху дека има таа болест, има раширено во Шам, тогаш се консултираше, се советуваше, значи, со другите асхаби од пекамберот алейхи салату ва салам, што да правиме, како да делуваме. Дојдоа до одлука да се вратат назад во Медина. Но Ебу Убейда ибн Џаррах радијаллаху анху, што имаше голема прва работа, голема позиција кај пекамберот алейхи салату ва салам, а потоа исто и кај Омера радијаллаху анху. Омер, значи радијаллаху анху, многу го респектираше и го ценеше Ебу Убейда радијаллаху анху. Ебу Убейда му рече на Омера
radijallahu anhu, ja emir al-mu'minin, o vodič na vernicите, a firaran min qaderillah, a begame od Allahovata odredba, тогаш Омар радијаллаху анху му рече, нефирру мин qaderillah ila qaderillah. Значи, бегаме од Аллаховата одредба кон Аллаховата одредба. Значи, овој збор значи, вели Шейх Утхаймин рахмуллах, ако продолжиме ние за Шам, тоа е Аллаховата одредба. Но и ако се вратиме да нојме, исто тоа е Аллаховата одредба. Значи, гледате ова разбирањето на сахаба, ридвануллахи алейхим. Значи, ако се случи да продолжиме, значи ова тогаш кога ќе продолжиме, знаеме дека ова било одредбата Аллахова. Но ако се вратиме назад во Медина, знаеме тогаш, значи дека ова била Аллаховата одредба наша за нас. Значи, нефир мин qaderillah ila qaderillah. И велит исто Шейх Утхаймин рахимахуллах дека иманот, верувањето во ел-кадр, во одредбата на Аллах Джелешану, носи со себе големи придонеси. Значи на човекот, на инсанот, му придонесуваат големи придонеси. Првата е тоа, ова е од исполнувањето на теухид ер-рубубија. Значи од исполнувањето на теухид ер-рубубија. Втор придонес, ова е потек за човекот да тој потполно да се наслонува на Аллах Джелешану. Зошто? Кога знае тој дека Аллах е тој кој се и се што имат одредено за неговите створенија, тогаш ова него го потекнуваат, појчи го терат и го мотивират да се наслонува на Аллах Джелешану. Значи знаете дека се и се што кој имат во неговите раце Аллах Джелешану. Значи тогаш ние треба на него да се наслониме. И тоа да се наслониме искрајно. Значи тој имат одредено све и се што за неговите створенија. Тогаш, значи, наслони се само на тој што имат, значи, одредбата кај него. Потоа велит исто Шейх Утхаймин рахимахуллах, третиот придонес е да човекот веруваат во кадерот на Аллах субханаху ва таала. Ова е од причините, ова е причина за да имаат спокоен живот. Да биде неговото срце спокојно. Зошто? Зошто тога знај тој, она што му се случило не можело да го промарши никако. А она што го промршило не можело да му се случи. Значи готово, значи ти знаеш, значи не дискутираш многу. Не филозофираш многу. Туку знаеш ти она што ти се случило, што и да е во животот. Ова знаеш дека беше кадер од Аллах Джелешану. И не може да те промарши. А она што те промршило, она што не си го постигнал, знаеш исто дека беше кадер од Аллах Джелешану. Тогаш срцето твое е мирно. А ти ако не го знаеш ова, па да го направев она, па да пробав ваке, па да го прашав него, па да прашав другиот, па да појдев таму, па да појдев ваму, значи нон-стоп срцето ти го мачиш. И срцето твое не најдуваат утех и мир. Ама кога знаеш ти дека се што ти се случило не можело да те промарши, а се што те промршило не можело да се случи, тогаш готово, срцето е мирно твое. И ти продолжуваш напред во животот. Ти продолжуваш напред во животот. Четврти придонес вели Шейх Утхаймин рахимахуллах, кадерот на Аллах Джелешану му придонесува на човекот, односно е пречка за човекот да придобие за себе си восхитување на себе си свое, поради неговите дела. Значи човекот ако прави многу дела добри, со тек на времето постои опасност да тој и се восхитуваат и се воздушевуваат на себе си свое. Но ако знае човекот дека тие дела што ги направил добри дела се кадер од Аллах Джелешану за него, тогаш ја врача тој таа добрина и таа милост му се заблагодарува на Аллах Джелешану. Значи, не го гледаат себе си како нешто посебно или нешто, значи, подобро, туку знаат одмаха, да, ја ги правев тие дела, но со одредба на Аллах Джелешану. Но со одредба, значи, на Аллах Джелешану, и затоа, значи, тогаш ова го пречи него
е препрека, значи, да тој себе си и се восхитувата. Еднош, еден студент ни плуваше дека бил со шех Рабија рахимахулла на јација, и кога излегле од јација, шех Рабија видел пред џамија тука како една мачка ја една улица бара јадење. Мачка видел. Шех Рабија почнал да плачет. И го прашале студентите, рекол шех Рабија, Аллах можеше и мене ме направи да бида мачка, но ме направи човек инсан. Значи, гледате како мислат алимите, пример. Ние колку вакви случаи гледаме во денот, кучи на мачки, скитници, надвор сега во зимно време. Аллах Джелешану тебе ти дал ум, разум, дом, семејство, татко, мајка кои се грижа за тебе. И ова барат уште повеќе, значи не човекот тогаш да се восхитува на себе си и да се воздушевуваат од своите дела и од своите способности. Туку треба да го фати тоа, значи, и да му се заблагодарува на Аллах Джелешану за тие благодати и тие добрини. Се можеш Аллах Джелешану да не направи да бидеш куче, да бидеш мачка, бездомник, новија студ, надвор, новија дош. Значи, баракаллаху фикум, овие работи се огромни. Исто од придонесите во верувањето на кадарот од Аллах Джелешану е да човекот не се растажовува многу поради она што му се случило. Зошто? Зошто знај тој дека тоа е од неговиот Господар. И тоа што иде од неговиот Господар е со милост и мудрост. Значи има некоја мудрост што човекот некогаш не ја разбира таа мудрост. Значи тогаш ова е исто утеха за човекот, да тој да не биде многу растажен, да не биде многу насекиран. Туку знај, значи ова ми го одредил мене Аллах Джелешану, ова што ми се случи. И ова имат и Аллах е Архамур Рахимин. Аллах е најмилостив од сите милостиви. Значи Аллах е помилостив спрема своите створенија од створенијата што се меѓу себе. Го разбравте ова? Значи Аллах е помилостив спрема своите створенија од што створенијата меѓу себе. И хадисот го знаеме сите како кога го изгуби жената детето, па имаше огништа на неколку места, па го бараше со страв и така натаму, кога го најде го зеде во градите. Тогаш што рече пекамберот алейхи салату васелам дека Аллах Джелешану кратко значи Аллах Джелешану е помилостив спрема своите створенија од ова мајка спрема своето дете. Значи дека кога ќе се случи нешто, знаеш ти, значи дека тоа се случило со од Аллах Джелешану, и Аллах Джелешану, значи, има мудрост во неговите дела. Значи, Аллаховите дела се сите со мудрост. Дали ја разбираме некогаш мудроста, или не ја разбираме мудроста. И исто вели Шейх Утхемин рахимахуллах, тоа последното, придонесот, да човекот, кој верува во кадерот на Аллах Джелешану, и ова е дел од вистинското верување во кадерот на Аллах Джелешану, а тоа е да човекот да ги превземи себе пита. Значи ти не велиш, ова е кадер и сеш дома и спиеш и нема зајадење. Ова е кадер и нема дработа, пример. Не. Кадер е, ти веруваш во одредбата на Аллах Джелешану, но исто ги земаш во предвид и работиш себе пите, значи. Работиш, значи, себе пите. Ка пример исто сака човек, значи, да имат семејство, да имат деца. Да имаш деца, прво што да се жениш. Значи, првиот себеб е да направиш брак. После другиот себеб се другите себеби што човекот треба да ги превземе исто. Така или не? Значи, ако не е така, значи тогаш човекот, значи, значи се изиграват, значи, со преподставување дека тој верува во кадерот на Аллах Джелешану. И потоа овде го спомна Шейхул Ислам Мухамед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах, хадисите ги спомна како аргументи за ова поглавие. Првиот аргумент е
хадисот кој го пренесуваат Абдулла ибн Омар радијаллаху анхума од неговиот татко, од Омара радијаллаху анху, кој го носи сам. Значи, овде го спомнуваат хадисот од Џибрил алейхи салату вассалам. Значи, хадис Џибрил. Значи, Џибрил алейхи салату вассалам, кога дојде кај пегамберот алейхи салату вассалам, го прашуваше што е исламот, што е иманот, што е ихсанот и така натаму, значи до крај на хадисот. Овде шейхул ислам Мухамед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах го носи само делот во врска со темава што е, а тоа е аркан, значи столбовите, базите на иманот. Значи тука влагат и верувањето во кадерот. Вели Абдулла ибн Омар, и овај хадис во вистина има, значи, една предисторија. Значи, како дошло да Абдулла ибн Омар радијаллаху анху го пренесил овај хадис. Значи, овај хадис, кога се појавија кадерите во Ирак, Кадерија, значи оваа секта кој го негираше кадерот на Аллах Джелешану. Веле немат кадер. Амру унуф. Значи работата е немат кадер, саламадија. После кога се случува, знаете Аллах Джелешану што е работата. Кога почна оваа секта се појавуваат, значи во Ирак, тогаш муслиманите во Ирак кои беа, значи сака да знаат како да постапат спрема овие луѓе. Како е, значи, вистинската постапка на муслиманите спрема нив. Тогаш двајца алими од Ирак зедоа пат, значи се качија на камили, на коњи, што имаа средствата за патување во тоа време, од Ирак заминаа во Мека. И рекоа, иншааллах се надеваме да најме некој од асхабите на пегамберот алейхи салату вассалам, да се сретнеме со некој од нив и да му го кажеме ова што ни се случило нас во Ирак, во врска со кадериве, што го негираат кадерот, значи ги негираат одредбата на Аллах Джелешану, и да ги прашаме, значи, како да постапуваме спрема нив. Беа, значи, Јахја ибн Јамар и Абдурахман ел-Химјари. Двајца мухаддиси овие, значи. Врвни мухаддиси, но сепак што има врвно знање, пак гледа, има потреба, значи, да се вратат кај поголеми алими. Кој бе поголемите алими во нивното време? Асхабите на пегамберот алейхи салату вассалам. Значи, Абдурахман ел-Химјари и Јахја ибн Јамар рахимахумуллах замина, значи, да бараат, да најда некој од асхабите на пегамберот алейхи салату вассалам, да ги најдат и да го прашаат што да правиме, како да правиме со кадериве. И се случи, значи, кој заминаа во Мека, во влагањето в џамија, значи во чабето, го најдо Абдулла ибн Омар. И тогаш двајцата, значи, едниот му појде десно, едниот лево, и му кажа: Ја Аба Абдурахман, се имаше куњата Абдулла ибн Омар, Аба Абдурахман. Ја Аба Абдурахман, кај нас се појавија луѓе кои велат немат кадр, немат одредба. Значи, работава е саламадија. После кога се случува, тогаш, значи, дознават Аллах Джелешану што било одредено. Тогаш Абдулла ибн Омар им го каже овај хадис, огромен хадис. И ова се гледа, значи, како беа сахабите од пегамберот алейхи салату вассалам воспитани. Значи, одма им кажа хадис, одма им кажа аргумент, дека тоа што кажуваат тие се во заблуда. Значи, тоа што кажуваат тие не било од патот и верувањето на пегамберот алейхи салату вассалам и неговите асхаби. Тогаш им рече: "Валлази нефси ибни Омара биједи." Се колнам во него, во тој што душата на Ибни Омара во неговите раце. Значи се колнам во Аллах Джелешану. "Леу кана ли ахадихим мислу Ухудин захабан." Ако некој од тие што негираат кадерот да има злато колку брдото на Ухуд, "Thumma anfaqahu fi sabilillah." А потоа целото брдо на злато го дават фи сабилилlah. "Ма қабилаху Аллаху минху хатта ю'мина бил қадр." Аллах нема да му го прифати тој зечај, таја садака, се додека не верува тој во кадерот на Аллах Джелешану. Значи им рече, се колнам, значи, во Аллах Джелешану. И ова колнење овде потврдуваат уште повеќе, ова е поголемо потврдување.
го зајакнува, значи, неговиот говор. Ако има, значи, некој, колку брдото на Ухуд, злато, и го дава, значи, садака фи себилилlah, нема да му го прифатат Аллах Джелешану, се додека не веруваат во кадарот на Аллах Джелешану. И потоа рече, дека пекамберот алейхи салату сам рекол, الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Значи тогаш им вели дека пекамберот алейхи салату салам рекол кога беше прашан што е иманот од Џибрил алейхи салату салам, тогаш има речено пекамберот алейхи салату салам, иманот е да веруваш во Аллах Джелешану, да веруваш во мелачината, да веруваш во неговите книги, во неговите посланици, да веруваш во судниот ден и да веруваш во кадерот на Аллах Джелешану, доброто и лошото. Значи што му се случува нечего добро или лошо, тоа што го одредуваат Аллах Джелешану е све добро. Лошо е во релација, во врска со човекот, значи на човекот може некои работи лоши да му изгледаат, но од страна гледано на Аллах Джелешану све е хаир, све е добро, но човекот некој пат не го сваќа тоа, некој пат го сваќа тоа. Значи баракаллаху фикум, ова е многу важно, значи хаирихи ва шеррихи, зашто вели пекамберот алейхи салату вассалам, шарту лейсе илейк. Значи шерот не му се враќат на Аллах Джелешану, не се опишуваат Аллах Джелешану со шар, со лошо, значи. Шарру лейсе илейк. Значи шерот не се враќат кон тебе, значи не ти се опишува тебе шерот. Туку шер е, значи, во предвид кога човекот, значи на човекот му изгледа како шер. Ке видиме сега, значи какви докази тука имам рахимахуллах. Потоа вели, значи, овде Шейх Утемин рахимахуллах, дека овде Абдулlah ибн Умар радијаллаху анхума аргументираше со овај хадис за да укаже кои се столбовите на шест столбови на иманот. Што значи, вели Шейх Утемин рахимахуллах, ако еден столб од овие столбови паѓат, значи бунјан, значи тоа што е изградено. Значи така да речеме куќата паѓат. Значи овие се 6 столбови што мора да бидат. Како велиме, значи немој тука ступ има, не смееш да го пресечиш стубот. Ти можеш овие блокови да ги кршиш, да ги правиш, што сакаш, ама ступка што има не можеш да кршиш. Се мој цела зграда, цела куќа да падне тутулно. Затоа велите овие се Шейх Утемин рахимахуллах, овие се 6 столбови на иманот, што мора, значи, и вели Шейх Утемин рахимахуллах, ако некој само еден од нив ги негират, еден, значи, сара кафиран, значи стануваат кафир, неверник. Значи тој веруваат во Аллах Джелешану, веруваат во пегамберите, во книгите, во мелачината, во судниот ден, но го негират кадерот, кафир ја. Веруваат во сите рабоче, но не веруваат во Нух алейхи селам. Тој е кафир. Разбравте? Веруваат во свови рабоче, но не веруваат во Микаил, како мелаче. Тој е кафир. Разбравте, значи овие работи што многу важни, баракаллаху фикум, и многу опасни работи. И многу опасни. Значи врска се имаат овде Шейх Утемин рахимахуллах спомнуваат што значи верувањето во Аллах Джелешану, што значи верувањето во мелачината, во пегамбери така натаму, но ова ги имаме објаснато во 40 хадиси. Значи во 40 хадиси од Хафиз ан-Навави рахимахуллах, тука имаме детално овај хадис објаснато. Ние иншалла се фокусираме во врска со, значи во врска со темата што е вечерва на ова поглавје, а тоа е, значи кадерот, значи на Аллах субханаху ва таала. Вели Шейх Утемин рахимахуллах во врска, значи дека све што е во врска со Аллах Джелешану све е хаир. Но од страна на човекот може некој пат да му изгледа на човекот како нешто да е лошо, како нешто да е шар за него. Вели Шейх Утемин рахимахуллах, на пример, горење со огон, со маша за затворање рана. Ова се употребувало, значи, како било како медицина. И ден денеска тоа постои. Ја не знам, пример, порано в село кај мене, тука е овја од неубавото село,
Да, ево, цела фамилија слуша, нека слушат. Значи, во селото му, најубавото село во Македонијава наша, порано, значи, во реката, имаме река тука, и ќе поиш во реката, ќе играш, ќе се капиш, и имаше срчик и многу се пресечувавме, значи, во ногата нарочито. Кога ќе се пресечевме, значи, ќе поеше дома, ќе земаа жарје, и на жарјето ќе му фрлеа како масло нешто, и ја клаваш ногата на жарјето. И тоа ранава многу брзо ја затвораше. Значи, тоа беше за... сега вели Шейх Утхајмин рахимуллах. Елкејју, значи, затворање на рана со жар, или со огон, на човекот, значи, му изгледат во прв поглед шар, лошо за него. Значи, не се чувствува тој добро. Има болка можат. Но во вистина за него е тоа дело е хајр. Заранава побаргу да му заздраете. Исто пример, давање на инекција. Значи, детево го носиш на доктор. Кога детево гледат шприцов инекцијава, се плашит. Така или не? Значи, имат осет детево и чувствува дека е лошо за него таа инекција. Ама во вистина и е добро за него. И е хајр. Зашто резултатот бизниллахи таала ќе биде, значи, добар. Ќе биде, значи, добар. И вели Шейх Утхајмин рахимуллах тука, исто во врска со пример тука дава Шейх Утхајмин рахимахуллах, во врска со оној човек кога прави гревови. Некој пат од мудроста на Аллах Джелешану е да некој човек прави гревови, за тој после тоа, значи, да прави теуба и да стане многу добар човек и покорен. Значи, еве вели Шейх Утхајмин рахимуллах тука, исто вели Шейх Утхајмин рахимуллах, Адам алейхи салату васелам. Не му се случи на Адем алейхи салату васелам да биде одбран и да биде почестен, освен после неговото теубе, кој се случи, односно тоа теубе, накнадно, кога јаде тие, значи, од тоа дрво. Значи, тогаш, кога се случи, значи, како што велите Аллах Джелешану известува на зборовите на Адем алейхи салату васелам, Раббена залемна анфусена, ва иллем тагфир лена, ва тархамна ланекуненна минел хасирин. О Господаре наш, ние направивме неправда спрема на нас себе си, ако не ни опростиш ти нас и не ни се смилуваш, ќе бидеме од загубитниците. Исто велит Аллах Джелешану, thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. А потоа, кога направи теуба Адем алейхи салам, кога направи? После кога јаде од дрвото. Што беше во прв поглед, значи, шар за него. Но потоа Аллах Джелешану го одбра него и му го приме неговото теуба и го упати. Го направи, значи, од упатените. Исто вели тука Шейх Утхајмин рахимахуллах, оние тројца од асхабите на пекамберот алейхи салату васелам кои не учествуваа во битката на Табук. Значи, Кааб ибн Малик и другите двајца од асхабите ридвануллахи алейхим, значи, не појдоа да учествуваат во битката на Табук. Ова неучествување беше лошо за нив. Зашто после тоа, како последица, кога се врати пекамберот алейхи салату васелам, 50 дена ги бойкотираа. И како што вели Кааб ибн Малик ради Аллаху анху, ни се стесна земјата и ни се стесна градите. Но после сето тоа, после сета оваа тежина и овај, значи, лошо што тие го осеќаваа во душите своји и го гледаа, Аллах Джелешану им го прими теубето и после беа тие пофалени за тоа теубе што го направија. Значи, тога стана тоа хајр за нив. И Аллах Джелешану ги спомна во неговата книга, што тие ќе се спомнуваат до судниот ден. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Да, значи, овие тројца кои останаа назад и видите баракаллаху фикум. Значи, кога дојде пекамберот алейхи салату сам од битката на Табук, дојде 80 мунафици ке пекамберот алейхи салату сам, дошли Кааб ибн Малик ради Аллаху анху кажува дека пекамберот алейхи салату васелам имаше, значи, обичај кога се враќаше од патувања или од битките,
Прво што одеше в џамија, кланяше 2 рекати, остануваше едно кратко време, потоа одеше дома. Кога ги доклanja тие 2 рекати в џамија, почна луѓето да идат кај пекамберот алейхи селату веселам. Првите кои дојдоа беа мунафиците. Зошто? Сакаа да се извлечат од таа ситуација зошто не биле во битката на Табук. И му се колнеа на пекамберот алейхи селату веселам. Му се колнеа дека ни беше вака, ни беше така, имавме ова, имавме она, и пекамберот алейхи селату веселам и оставаше. И оставаше во вид на тоа, нивните тајни што и чува во нивните срца и гради, меѓу нив и Аллах субхана ва таала. Кога дојде овие тројца, и првиот беше Кааб ибн Малик ради Аллаху анху, пекамберот алейхи селату веселам му се насмевна, но она насмевнување на лутина. Човек кога ти се насмевнува, но запримето што е луд на тебе. Тогаш му рече пекамберот алейхи селату веселам: ма халефак, што те препрече да останеш ти назад, да не дојдеш со нас, да не учествуваш во битката на Табук. Тогаш Кааб ибн Малик ради Аллаху анху му рече на пекамберот алейхи селату веселам: ја Расулаллах, ако би бил седнат ја кај некој од краловите или луѓето на дуњалокот, некој други освен тебе, ќе може да се извлеча со мојата реторика и мојот говор. Зашто ми е даено, реторика и добар говор, ќе се извлечевме. Но јас знам, со тебе, знам дека ако денеска ти кажам тебе некој изговор, што ти ќе бидеш можеби со мене задоволен, но јас се плашам на судниот ден да Аллах џелешану ќе биде со мене налутен. Но јас ако да кажам ти си бидеш со мене налутен, но јас се надева од Аллах џелешану да ми опростит. Ја нема никаков изговор што не дојде со тебе. Нема никаков изговор. Тогаш му рече пекамберот алейхи селату веселам: амма хада факад садака. Што се подразбира со него, овие кажа вистината. Кум, стани, ојси, хатта јакди Аллах. Додека Аллах џелешану да осуди за тебе. Ова беше, мунафиците почнаа раците да ги тријат. Како се вели, да ги тријат. Ние се спасивме, мунафиците мислеа. А за Кааб ибн Малик ради Аллаху анху, во прв поглед, беше за него тешко. Потоа кажуваат Кааб ибн Малик оде в џамија, гледав пекамберот, му давав селам, дали ги мрдат, ништо не правеше, не ми го врашаше селамот. Па со мојот брат учет Катада ради Аллаху анху веле: ја Катада, ти си прв брат учен. Ти знаеш дека јас Аллах џелешану и пекамберот го сакам. Тој не му дава одговор никаков. Да, баракаллаху фикум, разбирате? Но на крај вели Шех Уцемин рахимуллах, тоа беше за ним хаир. Беше за ним, хаир. Потоа хадисот другиот хадис, односно другиот аргумент кој го спомнува Шехул Ислам Мухамед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах, велит ан Убада ибн Самид ради Аллаху анху аннаху кала ли ибнихи: ја буней. Убада ради Аллаху анху му рече на својот син: о синко мој. Исто, ова е многу важно, вели Шех Уцемин рахимуллах, во придобивките на овај хадис. Човекот кога сака да го поучи својот син, да му даде поука, да го поучуваат со благи зборови. Ја бунеј, не оти што не разбираш, оти прост, оти ваков, оти таков, оти глупчо или што знае, не. Ја бунеј, о мој синко. Кога слушате вако зборот со татко, тој повеќе имат, повеќе подготвен да прифатит и да го сослушат. Ја бунеј, иннека лен теджида та'ма al-имани хатта та'лема анна ма асабака лем јекун ли юхтијак. Ва ма ахта'ака лем јекун ли юсибак. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب، فقال ربي ماذا أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. يا بني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات على غير هذا فليس مني. عبادة رضي الله عنه велит на својот син: о синко мој, ти нема да го укусиш укусот на иманот, нема да го вкусиш вистинскиот иман, се додека да знаеш и да ти биде јасно дека она што ти се случило не можеше да те промарши.
А она што те имат промршено, не можеше, не било да ти се случи. Јас го слушнав пекамберот алейхи селату васелам да рече. Ова исто воспитување на муслиманските деца со аргументи. Значи види, прво Убада ради Аллаху анху му кажуваат нешто. Дека ти нема да го вкусиш иманот до крај. Одма после тоа му го потврдува тоа што го рекол со хадис. И ова е значи школото од пекамберот алейхи селату васелам. Да секогаш значи да донесиш за тие работи кои ги кажуваш и го поучуваш синот, за да им се всади на муслиманските деца во нивните срца аргументот. Значи одмали, значи тој Јабунеј значи дека тој бил мал. Јабунеј, но му кажуваат аргументи дошли да му биде навика, да барат аргументи, не рекол оџата, не рекол бабо, рекла нана, рекла комшијата, не зна кој, не. Аргумент. Аргумент. Без аргумент не се прифаќат од никого. Што му велит? Значи потоа јас сум го слушнал пекамберот алейхи селату васелам. Кога Аллах Джелешану го створи калемот. Ел калемот значи. Му рече пишувај. Пиши. Калемот рече о господаре мој, што да пишувам? Тогаш му рече Аллах Джелешану, пишувај ги одредбите, сите одредби што ќе се случат до судниот ден. Значи пиши се што ќе биде и што ќе се случи до судниот ден. Потоа му вели Јабунеј, о синко мој, јас го слушнав пекамберот алейхи селату сам да речит. Кој умират на нешто друго, на друго верување освен ова во врска со кадерот, фалеј се мини, не од мене тој. Нема врска со мене. Значи пекамберот алейхи селату васелам се откажуваат од тој кој не веруваат во кадерот. И вели Шейх Утсемин рахималлах тука, зошто рекол пекамберот алейхи селату васелам фалеј се минни, значи ли еннеху кафирун, зашто тој е кафир и пекамберот алейхи селату васелам е дистанциран и далеку од тој што е значи од секој кафир, од секој кафир. И вели тука Шейх Утсемин рахимахуллах дека од придонесите на овај хадис е да човекот значи со милост, со благост им се обратуваат на своите деца. Како што се случило тука со Убада ибн Самит ради Аллаху анху. И исто е тоа, вели Шейх Утсемин рахимуллах после тоа, дека човекот треба значи кога ги поучува своите деца, да ги поучува значи не само да им кажуваат верски правила, значи не само да ја кажуваат верски правила, туку исто тие верски правила значи да бидат исто заедно со аргументи. Да бидат заедно значи со аргументи шеријатски. Зошто? Кога ти го учиш твојот син или твојата черка со аргументи, прва работа од овие што му всадуваш во срцето него, да тој да се навикни тоше од мал да следи аргументите. Иттиба ел-адилла. Иттибау ел-адилла, значи следење на аргументи. Значи ти од мал го навикнуваш тој да следи аргументи. Да има волја и да би навикна, значи. Не примат од никого, рекол овија, рекол онја. Туку да следи аргументи. Втора работа, кога ти секој дневно, кога му кажуваш некој верско правило, дали за намазот, дали за постот, дали за саџот или други верски правила, и му го спомнуваш пекамберот алейхи селату васелам, со хадиси пекамберот алейхи селату васелам, ти му всадуваш на тоа дете љубов во неговото срце за пекамберот алейхи селату васелам. Зашто нонсто го слушат? Аха, рекол пекамберот алейхи селату васелам, рекол пекамберот алейхи селату васелам, рекол пекамберот алейхи селату васелам. Ова значи е од причињето да му всадиш на тоа дете љубов, значи за посланикот саллаллаху алейхи васелам, што е тој нашиот имам кој треба и задолжни сме да го следиме. И единствен е тој пекамберот алейхи селату васелам кој се следи значи без значи препрашување. Зашто како што рекол има Малик рахимуллах, секогаш се прифаќаат говорот или се одбиват, освен значи од сопственикот на овај кабор и покажал со показалецот кон гробот на пекамберот алейхи селату васелам. Зошто зборовите на пекамберот алейхи селату васелам се објава?
Значи сунетот на пегамберот алейхи салату веселам е објава. Исто, значи, исто други хадис, но тука ги има забележано Шех Арафат хафидахуллах вели дека овој хадис слаб, но Шех Мухамед ибн Абдул ги има спомнат овој хадис, зашто се поддржува со други хадиси, се преклопуваат, во кој се вели дека пегамберот алейхи салату веселам одречено فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره أحرقه الله بالنار. Оној кој не верува во кадарот на Аллах джелешану, хајрот или шерот, Аллах джелешану има да го гори него во џехеннем. Да го гори него, значи, во џехеннем. И последниот аргумент кој го спомнува тука Шейхул Ислам Мухамед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах е дека الديلمي رحمه الله قال: أتيت أبي بن كعب رضي الله عنه فقلت: في نفسي شيء من القدر فحدثني بشيء لعل الله أن يذهبه من قلبي. فقال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وحذيفة بن اليمان رضي الله عنه وزيد بن ثابت رضي الله عنه فكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. الديلمي што имам الذهبي رحمه الله има речено за него العالم الإمام المحدث. Значи ова е Дейлеми, што има дојдено кај Убеј ибн Кааб да го прашува во врска за кадерот. Значи тој бил самиот, како што велите Захаби рахимахуллах, العالم الإمام المحدث. Значи врвот на знанието има достигнато. Но сепак, иако има врвот на знанието достигнато, пак ојшол кај асхабите од пегамберот алейхи салату веселам кои биле познаени од него. Значи ова е исто воспитување баракаллаху фикум, да се вратиме кај алимите, да се консултираме со алимите, да ги прашуваме алимите, да земаме знање од алимите. Што велит? Дейлеми рахимуллах велит: дојдов кај Убеј ибн Кааб радијаллаху анху и му реков: чувствувам нешто во душава моја, во нефсов мој во врска со кадерот. Значи не сум рад нешто. Кажи ми нешто што иншаллах со дозвола Аллахова, ова што го чувствува во градиве ќе го оддалечит, ќе го отстранит, ќе исчезнит иншаллах. Вели Шейх Утемин рахимуллах, ова може да било во времето кога се појавиле кадерите и кога почнале нивните сомнежи да ги шират меѓу редовите на муслиманите. Значи види, и вакви калибри на алими, па во такви големи фитнина има потреба се вратат ке поголеми алими да прашаат. Дейлеми вели дојдов и му го прашав, значи му реков: имам чувствува нешто во градиве, кажи ми нешто што иншаллах ќе исчезне со тие зборови, ова што го чувствува во срцево мој, во градиве мој. Тогаш му вели Убеј ибн Кааб радијаллаху анху: ако ти би дал злато колку брдото на Ухуд, значи истото што го рекол Абдулlah ибн Омар радијаллаху анхума, ако ти би дал колку брдото од Ухуд злато фисебилилла, Аллах нема од тебе да го прими се додека не веруваш ти во Аллаховиот кадар. И знај му велит, знај добро и да ти биде јасно дека она што ти се случило, што ти се десило, не можеше да не ти се случи. Не можеш да те премарши. А она што те промршило, што не ти се десило, знај го дека не било за да се деси. И ако умриш во друго стање освен ова стар, значи во врска со кадерот, значи да ако ти не веруваш ваке во кадерот, значи да веруваш дека она што ти се случило не може да те промарши. Она што те промршило не било за да ти се случи. Ако не веруваш и ваке во кадерот, тогаш ако умриш ќе бидеш од жителите на пеколот.
ла кунте мин ахли нар. Тогаш велит, значи, Ед-Дейлеми, отидов после Убеј ибн Кааб, се упатив кај Абдулла ибн Мес'уд. После Абдулла ибн Мес'уд се упатив кај Худзаифа ибн Јаман. После Худзаифа се упатив кај Зейд ибн Сабит. Значи, уште 3 сахаби други сум прашал. Сите ми рекоа идентично истото што ми го рече Убеј ибн Кааб. И беше причина, значи, за да исчезнет она што беше во осомне жели нешто во срцето мое, да исчезнет. Значи, види, враќањето кај алимите е причина да сомнешите што во човекот се во неговото срце да исчезнат. Нарочито кога алимите аргументираа, значи, со зборовите на пекамберот алейхи селату васелам и со ајетите од Аллаховата книга. Вели Шейх Утхајмин рахимахуллах, дека, значи, овде се идет овде сега меселето или прашањето, дали е дозволено да прашуваш повеќе од еден алим? Зашто тука Ед-Дейлеми рахимахуллах дојде кај Убеј ибн Кааб. Сега може да рече некој, па зошто не му беше нему доволно одговорот од Убеј ибн Кааб? Што беше еден од најзнаените за Аллаховата книга. Зошто праша Абдулла ибн Месуд? Па не му беше доволен Абдулла ибн Месуд, што беше од најзнаените за Аллаховата книга. Па праша и, значи, Зейд ибн Сабит. Праша и Худзаифа ибн Јаман. Вели Шейх Утхајмин рахимахуллах, за ова меселе, ако човекот прашува за да го зацврсти знаењето и да го вмножи знаењето, дозволено да праша повеќе од еден алим. Ама ако е целта негова да барат попусти, да бара, значи, иншалла, овие ќе мрчит, може да го правиш тоа, халал ги имаш и не знаш што, ова е, значи, забрането. Значи, разбравте се? Значи, ова се враќа до нието на човекот. Ако неговиот ниет е да го зголеми знаењето, да го уцврси знаењето, дозволено е. Ама ако неговиот ниет е да тој барат попусти, значи да му попуши некој, добро, ти е терај, тогаш ова е забрането. Тогаш ова е забрането и вели Шейх Утхајмин рахимахуллах, адету селеф. Значи, адетот од селеф, традицијата на селеф беше да тие кога има некои нејасности, се враќаа кај алимите во нивното време за тие нејасности, со тоа враќање и прашување на алимите да исчезнат. Значи, како исчезнуваат нејасноста? Кога човекот се враќат кај алимите и ги прашуваат алимите и земат поука од алимите, тогаш, значи, исчезнуваат биизниллахи таала тие нејасности. Така што сме на крајот на ова поглавие, јас во вистина сакав и друго поглавие да почнеме, но биизниллахи таала ќе го ставиме тоа за идниот дерс, зашто и темата е многу важна на ова поглавие, а тоа е бабун ма џаа фил мусаввирин. Значи, следното поглавие кој ќе го учиме во идниот дерс иншаллах таала е поглавието во врска аргументите кои се дојдени во врска со фотографирањето, во врска со правењето слики. Но иншаллах таала ова ќе остане за идниот дерс, зашто е важно поглавие и, значи, тема е која е актуална тема за секој поединачно од нас, така иншаллах таала тоа ќе го учиме во идниот дерс. Ада ва саллаллаху ала набина Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ва саллам.